Моето патешествие низ многобројните предели и региони во Македонија ме донесе во Охридската котлина, во Охридското бисерно крајбрежие, но не да ги посетам големите туристички места, големиот туризам, туку оној алтернативниот, малиот туризам, да ги посетам помалку познатите туристички места во Охридскиот регион, кои меѓу туристичкиот аудиториум не само надвор од нашата татковина Македонија, туку и во Македонија, не и се многу познати, иако и тие имаат многу нешта да им понудат како на странските, а богами и на нашите туристи. Не ми тема како така искрено. Има доста време, кај што е, поминато. Да, така. И кај мене умар. Така. Аха. А инаку фарма имаме за кучиња одека. Ајде, шоколинци, а? Ого, најте. Не смеш да ги налути, што да ги налути. Оби е главно и сите ги зедове. Едно од многуте населени места околу Охридската ривијера, оддалечено од Охрид само неколку километри, е и Охридското село Куратица. Наминав и во ова убаво Охридско село да се видам со мештаните, да го видам селото Курајца, да се запознам со дело неговото минато, сегашност, а богами и иднина. Денот беше убав, сончев, не многу жежок, токму за патување, како што вели народот, таман човек ем да патува, ем да не осети дека е уморен, ем да и се препушти на колоритната убавина која природата му е дарила на овој крај, на селото Куратица, распослано во источниот дел на Охридската котлина, на северната падина на планината Мазатар, на околу 1000 метри надморска височина, што ја дели Охридската од Ресенската котлина, на 20 километри источно од Охрид и на само 6 километри од регионалниот пат Ресен-Охрид. Наред дојде и селото Куратица. Мештаните да ми го раскажат минатото на нивниот роден крај, а преку нивните лични сеќавања, различни по време и простор, и вам, драги мои, да ви доловам дел од непорекливата драгоцена слика за Куратица низ времето, на дополнета со веродостојни сведоштва и историски аргументи за ова село. Чепрович? Гьомлезе, а? Да. Таман. Од овде сте од Куратица? Да. Ајде се вака да ми се представите, вие млада дама. Ајде, јас сум Кристина. Така. Живееш овде во Куратица? Од овде сум Леско живеам. Ај се направи на според во Леско за Куратица, кој е убаво село? А, овде по овде. Што е тоа убавото? Тоа убо природа, све. Природата не многу е. Тишина, мирно е, убо. А вие, господјо? Ние, Курајца, живееме. Од каде си породом? Од Свиништа. Од Свиништа? Да. И како дојде оде во Курајца? Како? Еми да пробаме, да видиме си песен. Из мами ја момчина. И јас со Свиништа. Е, како из мами ја со свадбата за тоа? Со свадба, со стари обичај, да ти кажа. Една недела скоро, мислам, да правиме свадба. Е, така беше порано. Ајде, пред 30 години. 30 и... Не, 29 години. Овие мобиве и невестиве денеска знаат на месот? Редко. Редко, а? Редко некој. Да сакет можат, а кифли, пратови, помала сума, она, торти, колачи, такви, прата. А инако да речеме вака, се да фаќа денес да прават джомлеза или сучено? Прават. Моите невести прават. Од кај ти се невестите земени? Една е од Куратица. Така, другата? Другата е од Избишта, од Ресен. Така. Колку мучини имаш? Дома има 4, а од кирка 2-6. Јас... Туку вака едно вика старите, на мобето му нема крај. Е, гледај го, така. Кошников сачо да не ти загора и овој кој свој... Точно да не ни загори. Па... Ева, мамо, сликај го. Ајде да видиме. Сеќе го, фаќе го, паш.
Курајчка ѓомлезе. Ајде ќе го пробаме куќи ола да има малку така. То велете, ај вра, куќе се вратите, дојдете. Ајде, тоа се добра мисла. Добро ден, Стико. Добар ден. Кај беше? Ево, малку дрва сечиме за денов да се... да поможи малку да испечиме нешто, да се домаќини сне, треба да се припремиме нешто. Шо ви кај старите адето да се направи? Да се тера, така? Да се тера така? Адето, така. Така е. Ти има денес кај гости горе? Вечерва ќе има на црква. Очекуваме се погоди сабота спроти недела, треба да има. Господ, што ви ќе не донесе сите, така? Се не собери. Така. Повелете се прајмено ѓомлезе таму за денот, едно за утре, за дома. Ајде ќе осликаме, ќе може. Сакам црквата горе. Господја, како ме начека, не спремам. Стално те пратам на телевизија, да ти кажам. Еден од најдобрите... Добар ден. Кај беше вака со Српо? Ко приберем за прасињата? Ко прибереше? Да. Колку прасина имаш, Динара, ниш? Две, а? Ама, испод 150 кила се. Е, машала, добро е. За да се кој по-копливи, да се наберат со Српот, колко години ги имаш? 82. Е, машала, те служи здравието? Слабо, ама гура. Кај си родом? Од Злести. Од Злести? Од Злести дојде овде да живееш? Дојде. Во Куратница. Како ти се викаш е домајкинот? Мирче. Мирче, а? Шо години имаш ти, Мирче? На 83 умре. Како тезер е, бегалка или со сватба? Море бегалка. Ево ти? Не сврши убој и после ме зеде бегалка. И зошто така? Многу браќа беа и... Која беа многу браќа? Кај ќе бе беа многу браќа? Овде, ке што ма жена. Аха, и? Не ни правише сватба свекоро, сирома беше. Многу деца да се се вика? Многу. Така. 8 деца свекор ми. Така. И си живеете срещно 50 на години поќе, а? 67. 67 години. А вака да ми кажеш, кога поќе имаше намус? Во времето моје. Во времето, а? Да. Како ти се викаше свекрва ти, свекор ти? Свекрва ми се викаше Саравинка, свекор ми Богдан. От кај беше свекрва ти? От Колевце, од Курајца. От Курајца, а? Да. А, така. Да се ми здрава и жива. Ај се оди носи купливите ке прасината, оти ќе чека да нараниш. Не сакат ме дробени, сакат дробени. Дробени ми како, мора ми како. Ај, кроцум. Ја имам 4 деца. Така? Митре, Јорданка, Кире, Војо. Австралија двајцата се, двајцата овде мене ме репет. Ти е во Австралија? Си има дојдено? Син ми воја, скоро се козима за мало фидет. Аха. А мајка слабо пара. Да ми се, времето така е. Си била ли некој што во Австралија? Бев. Кога? 22 години имат, ко бевне со мажа ми заедно. И убајна. Мажот ми е починат. Така. Ама синот не зеде 3 месеци. И убавеше, а? Кај бевте таму во Австралија? Во Милбур. Во Милбур, а? Да. Прошетавте? Шетавме сите 3 месеци. И кај е фубав живот? Овде или воку? Овде е послободен. Послободен, а? А, сиромашки се. Така, ама сас ние по старите луѓе, по-убав овде, така? По-убав е овде. Ајде, оди, овој бркај си ја работа там, прасите да ќе чека. Хала, Волку. Ајде. Што дадавте во Вотурн ве гледавме и тука наша фамилија губи праја, ајвари праја таму све и секогаш кога да видиме на телевизија, велиме најдобриот новинар е. Благодарам што ме гледате. Сварно секогаш ве гледаме, и рекоме дали некогаш ќе дојде и кај нас да не видите во Куратица како живееме. Еве Господ на Богородица ме донесе. Да сте ми здрави и живи, да ви здрава жива фамилијата и па да се видиме зубозарно. На помош на сите, помош да се живи. Да ви поможи Богородица златна. Ете како што вели народот, Господ рекол да дојдам во ова село на македонскиот православен христијански празник Успение на Пресвета Богородица, меѓународот попознат како Мала Богородица,
како што вела мештаните од ова село, на нивната летна селска слава Мала Богородица, а и на нивната црква која го носи името на овој македонски православен духовен празник, кој храм мештаните врз стари темели, кои датираат речиси од пред еден милениум, пред неколку години го изградија. Јас, Колешки Велко, од село Курапица, роден со во селото Курапица, 32 година. И живеам и ден денеска тука, староста моја не ми е точно позната, ама около 82-3 тука сум. И затоа учествувам неправне црква во Горно село, што Богородица си ја служиме, и немавне црква Богородица. Ова црква старата ние Свети Никола. И затоа решивне ние Станко, Петре, ја четворица направивне црква тука и ја крсивне Богородица. Е, Бога ми, мерак ми беше што ете Господ и мене ме донесе да дојдам на гости во ова село. А мештаните од ова село да ми бидат мои домаќини, а јас да бидам дел од народната веселба која со векови се пренесува од колено на колено, од генерација на генерација. Колку цркви има, настери има селово? А? Колку цркви има, настери има, има селото Курапица? Село Курапица има една иконче, Горно село, една иконче има ваму две. Едно има Свети Митрија, три. Кој му е летна слава на село Окуратица? А? Кој му е летна слава? Летна слава Богородица. Навистина се радува што во вистинска смисла на зборот јас бев дел од старите адети обичаи кои мештаните од ова село ги негуваа и речиси ништо не измениле од нивниот ритуал. Поточно кажано, како што било некогаш, така и сега. Драги мои, пред да ви доловам дел од ова се народна прослава, од Српската летна слава, Мала Богородица во селото Куратица, предлагам прво да ви доловам дел од многуте прикази што ми ги раскажа мештаните за нивното родно село, селото Куратица. Колку куќи има селово, колку жители имаше порано? А, вака, село се движеше околу од 80 до 120 куќи. Сега ми се чини да се појче или помалу, не знам точно, не сум водил таква евиденција, ама ми се чини дека појче се сега, около 140 данце. Кои се најстари фамилии во селово? Најстари фамилии во селово се Копопци, стари, имаше еден ногата вака се беше крива Коста се викаше и Ристо Аврамовски овај и Јефти овие Видановски овде овие. Ти од која фамилија си? И кој ја? А. Ја сум Колевски, ама се водиме скоро на две преземина, и Митревски и Колевски. За населеното место Куратица има многу пишани документи, материјални податоци, археолошки локалитети, устни преданија, легенди и митови. За населеното место Куратица материјалните пишаните документи, устните преданија, легендите и митовите датираат речиси од кога настанало човештвото. Каде и да појдете во атарот на ова село, ќе најдете историја и само историја. Тука се наоѓам кај местото викано Горно село, каде што според преданијата на старите се кажува дека тука било старото село Куратица, каде покасно е преселено на сегашната локација. Инаку тука имавме црквиче Параклис, кое беше доста старо и по инициативниот одбор во
2001 година започне изградбата на сегашниот храм на Пресвета Богородица и даде нали беше нова локација за изградба на црквата со тоа што во близина на црквичето Параклис се предпоставува дека стојат темелите на некогашната црква од старото село Коратица или како што го викаме горно село. Селото Коратица од памтивека е наследник на сакрални градби од сите историски епохи на целата своја територија, односно на целиот свој селски атар од сите типолошки варианти со византиска естетика, основајќи од ранохристијанскиот период до денес. Од историските извори да знаваме дека уште во ранохристијанскиот период селото во црковен поглед било добро организирано. Кога зборува за Коратица, Коратица е целото село заштитено со црквички параклиси и црковни храмови. Како што спомнавме, на самиот влез во селото Коратица ќе пречека исто манастирот Свети Димитрије, каде исто тука имавме црквиче параклис, каде постепено е изграден сегашниот комплекс, сегашниот манастир. Тука исто само до село се наоѓаат, што би рекле, селските гробишта или старата црква Свети Никола. Па во центар на селото е обновено едно од редките црквички параклис во Македонија, Свети Симеон Столтник или што би рекле почетокот на црковната година. Каде што и се има своја приказна. Инаку кул селото, тука веќе имаме на само место кај што се наоѓаме имаме црквата Света Богородица. Понатаму продолжуваме со црквиче Паракли Света Петка. Имаме две црквички исто така Параклис и Свети Никола. Буквално целото село во радиус од околу 12-13 километри е обколено заштитено со црквици. Дека на подрачјето на селото Коратица постоел организиран живот, уште од древните антички времења сведочат неколкуте местности како што се Мазатар, Катуништа, Стара Ливада, Лашки Колиби, Селиште, Сирула, Вранесница и други. Кога се зборува за празнувањата, што би рекле, нема празник кој не се слави во Коратица и би рекле дека и обичен ден може да биде празник во Коратица, но секако би наброиле, ете, ке почнеме од почеток на годината, тука е Божик, после тоа, последните 20 години веќе празна во една голема манифестација празна прославувањето на Стара Нова Година, што би рекле, или веќе поточно познато последните години како Корајчкиот карнавал, кој веќе се вбројува во едни од поголемите карнавали во Република Македонија и би можеле да кажеме дека рамо до рамо стои со сите останати карнавали. Понатаму после дводневното карнавалско лудување, што би го рекле, следуваат водици, каде што исто така тие се прославуваат во Свети Јонската куќа. Од другите празници, би рекол, сите православни празници се слават, па доаѓаме до Великден. Тука има уште еден специфичен обичај кој е на 2 јуни, Свети Никола лета, што го кажеме ние Талалеј, во чест на селската црква Свети Никола, каде што имаме една обичај, една традиција носење на крсти, каде сите икони од црквата Свети Никола се ваѓаат и со свештено лице се пеат и се тргнува во марш, во посета на буквално на сите црквички параклиси околу селото Коратица и тука трае маршот во должина екад од 12-13 километри, како што спомнав. Потоа вечерта се оди, се прославува, односно целото село ги пречекува своите гости и вечерта се завршува исто така со една општонародна веселба.
знати се кога, кога се зборува за, за празнувањето, што би рекле, нема празник кој не се слави во Конатица и би рекле дека и обичен ден може да биде празник во Конатица, но секако би, би наброиле, ете, ке почнеме од почеток на, на, на годината, тука е Божик, после тоа, последните 20 години веќе прерасна во една, во една голема манифестација, прерасна прославувањето на Стара Нова Година, што би рекле, или веќе поточно познато последните години како Конаичкиот карнавал, кој веќе се, се броја во едни од нај, во едни во поголемите карнавали во Република Македонија. И би можеле да кажеме дека рамо до рамо стои со, со сите останати карнавали. Понатаму, после, карнавал, после дводневното карневалско лудување, што го рекле, следуваат водици, каде што исто така тие се прославуваат во, во Свети, Свети Јонската куќа. Од другите празници, би рекол, сите православни празници се, се слават, па доаѓам и до Великден. Тука имам уште еден специфичен обичај кој е на 2 јуни, Свети Никола лета, што го ќе мене и Талалеј, во чест на Селската црква Свети Никола, каде што имаме една, една, една обичај, една традиција, носе и на крсти, каде што сите икони од црквата Свети Никола се ваѓаат и со свещено лице се пеат и се тргнува во, во марш, во посета на буквално на сите црквички параклиси околу селото Конатица и е, тука трае маршот во должина некад од 12-13 км, како ше спомнав. По тоа вечерта се оди, се прославува, односно целото село ги пречекува своите гости и вечерта се завршува исто така со една општонародна веселба. Покрај верските настани може да се каже кога се случуваат тука и други настани може да се каже за развој на селскиот туризам се работи. Пред изминатите 10 години самата местна заедница работи на развој на селскиот туризам и веќе можеме да кажеме ке ве дава резултати. Со, со, самото што, со самото тоа што само преку летото би рекле некаде околу 5000 туристи, странски туристи го посетуваат Конатица, би рекле од холанѓани, англичани, германци и, и, и сите останати. Се случуваат спортски настани тука, планинскиот велосипедизам, не да го заборавиме, се одржуваат државни првенства. Се одржуваат државни првенства во планински велосипедизам. Тука исто така мотокрос авантурите, джип авантурите кои можеме да понудиме по самата планина Мазатар и Плакенска планина, каде што странските туристи се воодушевени од самата природа на Конатица и околината. Еден добар, убав, успешен исто така настан во, во текот на летото кој се случува е се со цел сближување на сите изселеници од самото село Конатица, кој ете не го спомнив дека во минатото бројало и преку 1500 жители, со заложба исто на местната заедница и населението. Започнуваат и селеничките средби, да се, оваа година се одржава по 14 пат и селеничките средби, обновени инако, каде што на Конаичкото средцело сите селеници од Конатица, Охрити, од целата диаспора го чекаат тој момент, тој ден да се, да се сближат и да, да, да ги споделат спомените од, од детството кое го поминале во Конатица. Јас сум Благоја Колевски од село Конатица, роден 50-та година. Детскиот живот се упоминал во село Конатица, како дете до 17 години, од тука 70-та година се наоѓам во Австралија. Па јас сум дојден пред 3 месеци, си идам секој 2 години, редко да промашам, некоши на година да си идам. Мене ми е кој ќе дојам овде, се осеќа вистина дома. И таму не е дома, ама овде вистина ми е дома. И сакам да му отчеститам како и прво на сите православни верници, денот
голема Богородица, на сите да ни е на помош. Све најубаво да ги пратат сите во Македонија и во диаспората сите наши иселеници. Посетувајќи го селото Куратица, се осеќа она вистинска убавина на планинските предели, на традиционалниот живот, на селскиот амбиент и ред други работи во чист, како чистиот воздух, недопрената природа и се она што е на дофат, што го дава природата. Е, драги мои, навистина се радува што во вистинска смисла на зборот јас бев дел од старите адети и обичаи кои бештаните од ова село ги негуваат и речиси ништо не измениле од народниот ритуал. Поточно кажано, како што било некогаш, така и сега. А дел од овие стари адети, обичаи кои од памтивека па се до ден денешен се негуваат во селото Куратица, преку ова репортажа ќе се обидам и вам да ви доловам и вие што се вели да бидете дел од нив. Велики ме Пестрица, Пестрица нас, велики ме Пестрица, Пестрица, помагай нас. Помни ме Боже, спред Тоде голем, Ти се молиме, чуј ни Богу, Ти се молиме, за милост, живот, мир, здрави, спасено Боже, чете. Николче, Ангелина, Теодор, Кристина, Лагуна, Исо, Домичано, сите здрави, живи. Христос, под нас, еј, ќе ви, Христос, под нас, и ќе ви, јас сум Никол Челюшковски, од селото Куратица, се наоѓаме на местото викано Горно село во храмот Пресвета Богородица. До ова година јас и моето семејство го прифативме кумството и ги покануваме сите православни христијани да повелат на 27.2017 и 28. На една прослава тоа го правиме за здравје на нашето семејство и за здравје на целиот православен народ и на народот во нашето село Куратица. За многу години да е денот, да се сите среќни, радосни, весели и секој што може да подари било што, не значи да е музика или изградба. Ево како и таа ново оформено дело камбана. Ја донировме да види за век да се слави и во наредните години додека постои народот наш тука во селото Куратица. Верувајте ми, не ми се напушташе селото Куратица. Не ми се напушташе убавиот амбиент, затоа што биењето на црквеното ѕвоно, кое силно одекнуваше од црквената камбанарија, го повикуваше народот во вистинска смисла на зборот да дојде во селото Куратица во црквениот двор. Но морав да се заминам, затоа што ме чекуваат други домаќини од други села, но не само во Охридско, туку и сета Македонија, да ги посетам и нив. Да се видам со нив, тие да ми раскажат многу-многу приказни за нашите убави, заборавени македонски села.